Мудрост Соломонова, 12 глава. Твојот неуништив дух живее во се. Затоа постепено ги изобличуваш оние што се заблудиле и напоменувајќи им во што сгрешили ги вразумуваш, да откако ќе отстапат од злото да поверуваат во Тебе, Господи. И така, откако ги намрази древните жители на Твојата света земја кои вршеа одбивни дела на вражање, идолски жртвувања, бездушни убици на деца, на жртвени гозби кои јадат утроби од човечко тело и крв на тајни собранија, и родителите кои убиваат безпомошни души, одлучи да ги погубиш со рацете на татковците наши. Та земјата што ти е најдрага од се, да ги прими достојни жители од чедата Божи. Но и нив, како луѓе, ти ги поштеди откако им испрати стршени како претходница на Твојата војска, за да ги истребиш малку по малку. Иако за Тебе не беше невозможно грешниците да им ги починиш на праведниците, или да ги истребиш со страшни зверови, или со збор страшен одеднаш. Но ти, казнувајќи ги постепено, време за покаяние им даваше, иако добро знаеше дека тоа е лукав пород и дека злото им е вродено и дека нивната мисла никогаш нема да се измени. Семето нивно, уште од почеток, беше проколнато и не од страв пред некого ги остави неказнети за гревовите нивни. Зашто кој ќе ти рече што направи ти? Или кој ќе се спротивстави на твојот суд? Или кој ќе те обвини што си погубил народи кои си ги создал ти? Или кој бранител ќе дојде при тебе за да ги заштити неправедните луѓе? Зашто освен тебе нема Бог, кој се грижи за сите, за да му докажуваш дека не си пресудил несправедливо. Ни цар, ни достоинственик не сме да дојде пред твоите очи за оние што си ги погубил. Бидејќи си праведен, ти праведно управуваш, сметаш дека недостојне за твојата сила да го казниш оној кој казна не заслужил. Зашто силата твоја е извор на твојата правда, и поради тоа што владееш со се, можеш и да ги поштедиш сите. Силата твоја ја покажуваш на оние кои не веруваат во твојата моќ. Ја разобличуваш дрската смелост на оние кои не те признаваат. Имајќи голема сила, ти судиш милостиво и не раководиш со голема милост, зашто твојата моќ секогаш е во твојата воља. Со такви дела, ти го поучуваш твојот народ, дека праведникот треба да биде човеколюбив, а на твоите синови им даваше добра надеж, зашто им даваш покаяние за гревовите. Зашто ако и непријателите на твоите синови, макар виновни за смрт, си ги казнил со таква добрина и благост, што им даваше време и можност да се ослободат од злото. Та со какво внимание си им судил на твоите синови, на чии предци им даде со клетва и завет големи ветувања. И додека нас не вразумуваш, нашите непријатели ги казнуваш 1000 пати построго, така што ние кога судиме, да мислиме на твојата благост и кога не судат, да чекаме помилување. Затоа и грешниците, кои живеа неразумно, ти ги измачуваше со нивните собствени гревови, зашто отидоа предалеку по патиштата на заблудата, мамејќи се како глупави деца. За богови ги почитува оние животни, кои дури и кај непријателите нивни беа презрени. Затоа, како на глупави деца, им испрати казна за подбивање. Но, бидејќи не се вразумија од подбивната казна, доживеја заслужен Божи суд. Зашто, откако го видоа она истото, што тие самите го поднесоа со негодување, и врз оние што ги сметаа за богови, и од кои биваа казнувани, го познаа вистинскиот Бог за кого пред тоа не сакаа ни да чујат. Затоа и дојде врз нив голема осуда,